За жал, многу се зголемени барањата на анксиолитици, бензодиазепини и така натака. Користење на овие препарати, макар што, да речем, брзо покажува ефект во смисла на намалување на седација, пред се намалување на нашата нервоза, па и полесно заспивање, е доста ризично и штетно, особено доколку се прави на своја рака, бидејќи дискутираме за потентни лекови кои што користени во подолг период има значајни несакани дејства и треба да се земаат исклучиво по препорака од соодветен лекар и во одреден период во кој што треба да се користат во ограничено време, затоа што секое подолготрајно користење или, јас ќе кажам, злоупотреба на бензодиазепините и воопшто одредени анксиолитици може да предизвика проблематични феномени на стварање на зависност, феномени на толеранција, значи на потреба од зголемување на дози за да се постигне тој седативен ефект и на тој начин потоа да не можеме да функционираме нормално без нив. Така да, треба да се внимава, иако анксиозноста знае да биде сериозен проблем и да не доведе во ситуација да бараме решение по било која цена, треба да се избегнува користење на бензодиазепини на своја рака.